сеќавате дека зборувавме минатиот пат за тоа како да се одржиме во кризите кои што доаѓаат. И клучно беше да гледаме на Христа, не да гледаме на себе, на своите слабости, на другите слабости, на грижите, на неволите во светот. Така ќе се одржиме. И клучно беше исто мислата, кај се нашите мисли насочени, на што мислиме секој ден? Дали на Христа или во некој друг правец? Дјаволот се служи постојано со своите напори да ги одвлече нашите мисли. И тука застанавме кај цитатот од Патот кон Христа, јас и тука, од тука пак ќе почнам сега. Значи, цитатот се наоѓа на 71 оригинална страница, Патот кон Христа, и гласи вака: кога сме окупирани со себе, нашиот ум се одврќа од Христа, од изворот на силата и животот. Затоа, сатаната постојано, значи, неуморно, постојано се труди и вниманието да го одврати од Спасителот и со тоа да ја спречи заедницата и врската на душата со Христа. И сега внимавајте, 4 полиња, 4 нешта кои што ги спомнува овде сестра Елен Вајт, на кои што ѓаволот не фаќа. Задоволствата на светот, кои што ги има еден куп денес. Грижите и несигурноста и жалостите на животот. И исто така ги имате колку што и душа сака. И грижи и несигурности. Овој свет никогаш не бил по-несигурен од денес. Маните на другите или вашите собствени мани и недостатоци. Тоа се предмети на кои тој на еден од нив или на сите заедно сака да ги сврти и вашите мисли. И често пати успева, мора да признаеме. Не? Ја би рекол дури, да, и на задоволствата, и на грижите, ама некако најчесто на маните на другите. Како што денеска, нели, спомнавме во пулката, зашто има потреба човек, грешник, да се окупира, да го окупира својот ум со маните на другите? Па затоа што сака да се види он добар. А видовме дека нема никој добар, освен Господ, и тој може нас да не направи добри, ако дозволиме да не преобрази. Немојте да ве заведат неговите лукавства. Мнозина кои навистина се совесни и кои сакат да живеат за Бога, тој мощно често ги наведува да се занимаваат со своите мани и слабости и така, одвојувајќи ги од Христа, се надева дека ќе постигне победа. Кога се занимавате со самите себе си, со своите слабости или со слабостите на другите, или желбите на светот, дека натаму, ѓаволот ве одвојува од Христа. Толку едноставно. И сега да видиме вечерва преку 2 примери, кои што не дека не сме ги спомнале во минатото, но иако сме ги спомнале, беше тоа многу одамна, така да. Кој знае колку се сеќаваме, иако ни се познати примери. Да видиме како тоа да ги надминеме и како да се поучиме од од цитатите, стиховите и цитатите од Копнежот на вековите, ще ги читам, да обстоиме во бурите и кризите кои што доаѓаат. Како да се одржиме на некој начин, е втор дел од таа тема. Во 8 глава Матеј ќе отвориме. Двата случаи се случуваат на Галилејското езеро. 2 бури, и во двете бури учениците се покажали како маловерни, се исплашиле, паднале на искушението. Значи, 8 глава реков Матеј и читаме од 23 стих. И кога влезе во... Значи, само вака, значи, 5, 6 и 7 глава Матеј знаеме дека тоа е неговата проповед на гората на блаженството. Само што ја завршува, во 8 глава имаме неколку исцелувања, значи, службата продолжува Христова, исцелувања неколку имаме, и 23 стих вели, за да се одмори, значи тој е еден ден, му бил толку заморен, значи, затоа што имал толку активности, Исус сакал да се тргне на страна да се одмори. И вели, и кога влезе во коработ, неговите ученици го следеа. Не само неговите ученици, туку вели тука дека имало и повеќе чамци, уште едноставно не сакале да го остават, продолжиле да го следат, да слушнат уште нешто. И голема бура се подигна во морето,
така што брановите го покриваа коработ. И почнал коработ и не да тоне, ама почнал да се полни со вода. А тој спиеше. Исус спиеше во коработ. И му пристапија учениците и го разбудија, велејќи: Господи, спаси не, загинуваме. И им рече: зошто се боите, маловерни? Тогаш стана, ги прекори ветровите и морето и настана голема тишина. Меѓутоа, ова е толку кратко, ако кажам, но меѓутоа, еве како тоа го објаснува, го проширува Елен Вајт. Настанала бурата, Исус спие, он е тука. Значи, он е тука со нас, а ние сега се трудиме како да ја совладаме таа бура. Значи, може да замислите со оние весла, неколку души се на веслата, некои може би лискаат вода и така натаму. Значи, тоа е борба огромна. Дури ова била бура невообичајана. Тоа биле рибари, навикнати на такви ситуации. Меѓутоа, тешко се справувале со ваква една бура. Бурите што се пред нас, навистина, ќе бидат невообичаени и ретко видени. Вели, знаете, ова е еден момент исто клучен, кој што има и tekako голема врска со денешната pouка. Обземени од напорите да се спасат, заборавили дека Исус бил во чамецот. Дали тоа ние се обидуваме да се спасиме со некои напори своји и при тоа забораваме дека го имаме Господа и затоа што сме го заборавиле него, па паѓаме. Конечно, вели, гледајќи дека напорите им се напразни и гледајќи само смрт пред себе си, се сетиле. Ако го ја виделе смртта пред себе си, се сетиле. Се измачиле, значи. Направиле се што можат. И на крајот се сетиле дека Исус е тука. Вели овде, во Исуса била нивната единствена надеж. Нашата единствена надеж е во Исуса. Никакви наши напори. Не станува збор за битка, земска битка, значи со луѓе, со знаеме, значи во Ефесените тамо што вели против кого се бориме и какво оружје треба да имаме за да успееме. И видите што се случува сега. Во својата немоќ и очај тие повикале: Учителе, учителе! Меѓутоа, густата темнина го криела од нивните очи. Гласовите им се загубиле во завивањето на бурата и не добиле никаков одговор. И сега да го пренамениме на нашиот живот. Вие сте во бура, во неволја и викате: Господе, Господе! А нема одговор. Како да се губи вашиот глас? Често пати велиме се молиме и од таванот погоре не одат молитви. Ги нападнал сомнеш и страф. Колку често ова се случува кај нас. Се молиш, бараш излез од некоја криза животна, нема одговор и почнува да јаде сомнежот. Вели и страфов, затоа што животот им било прашање. Дали Исус ги оставил, почнале да прашуваат. Зар оној кој ја победил болеста и демоните, па дури и смртта, и тој ден истиот исцелил многу луѓе, бил немоќен сега да им помогне на своите ученици. Зар тој ги заборавил во нивната неволја? Повторно повикале, но пак немало одговор. И повтор пат. А тоа е тука, меѓутоа, ете, спие, безгрижно, не дека тоа е Бог кој што нели може да се спротистави на се, меѓутоа затоа што, Елен Вајт убаво кажува, затоа што имал потполна доверба во Отецот. Значи, потребна е потполна доверба за да го имаш оној мир за кој што и утринава читавме. И да полесно минеш низ тие бури. Освен, вели, завивањето на бесната бура, само тоа го слушале, немало никаков одговор. Чамецот веќе тонел, уште еден момент и изгледало дека ќе го проголтаат гладните води. И одеднаш блесок на молња ја пробива темнината и тие го здогледале Исуса како спие. Не вознемирен од бучавата. Зачудени и очајни, повикале: Учителе, зар тебе не ти е грижа што гинеме? И тој се разбудил на тој повик и прочитавме во стиховите: ја смирил бурата. И слушајте сега, вели, кога учениците се фатиле за веслата да го вложат последниот напор, Исус станал.
стоел среде своите ученици, доека бурата беснеела, доека брановите удирале во нив, доека водата беснеела, доека молниите го осветлувале неговото лице, тој ја подигнал својата рака, како што често правил во своите дела на милост и му рекол на разбранетото езеро: молкни, стивни. И бурата престанала. Ако учениците, ова беше цитат кој што беше минатата недела за еден од утринските стихови, ако учениците имале доверба во него, би го сочувале мирот. Видите колко е поврзана довербата, верата со мирот. Нивниот страв во моментот на опасност го открил нивното неверие. Стравот всушност покажува дека немате вера. Обидувајќи се да се спасат себе си, заборавиле на Исуса. Тој можел да им помогне дури тогаш, кога гледајќи ја својата немоќ, му се обратиле нему. Аха, значи, треба да сватиме, денеска пуката не го кажува што, треба да сватиме дека сме ништожни, дека сме немоќни, да сватиме дека сме грешни и да погледнеме кон Спасителот, затоа што тој е единствената надеж. Колку често и ние поминуваме низ искуството на учениците, кога ќе се најдеме во бурата на искушенијата, кога молниите блескаат и брановите преминуваат преку нас, ние се бориме сами со бурата, забравајќи дека постои еден кој може да ни помогне. Се надеваме на собствената сила, се доека не изгубиме надежта и се најдеме на работна пропаст. Па тоа ли треба да се случи? Што често пати се случува. Тогаш се сеќаваме на Исуса, иако го повикаме да не спаси, нема да повикаме напразно. Без разлика дали сме на копно или на море, не треба се плашиме ако го имаме Спасителот во своето срце. Внимавајте, значи, што е клучната поента овде? Како што и во планот на спасението, ние треба да се испразниме од себе, тотално, да заборавиме на себе, нашето јас да биде сокриено, и јас да се смалувам, Исус да расте. И еве во случајот на неволи, искушенија, како можеме да се одржиме? Ако се надеваме на Него, кога ќе сватиме дека сме немоќни, нема ништо во нашата сила. Сеќавате, едно од минатите саботи ја спомнавме Гециманија, во која криза се нашол Исус, во тој клучен момент, каде што се решавало, значи, судбината на секој од нас. Исус вели: Господи, ако е можно да ме одмине оваа чаша, но нека е Твоја волја. И вели коментарот таму дека, мислам па и самата Библија ни кажува, учениците спиеле, неколку пати ги викал, тие продолжиле да спијат. Исус немал никаква човечка поддршка, нема никаква земска поддршка. Ние треба да дојдеме до еден момент кога целосно ќе се фатиме со целосна добрава само на Христа, само на Бога. Идат времења кога нема да имаме никаква подкрепа човечка. Денеска им се случува на луѓе такви искуства, кажеме не во Македонија, ама на предели каде што не е така мирно како кај нас, каде што едноставно или Господ или никој нема, може би сте сам. На кого ќе се подпрете? На какви врски тука на земја? Да ви помогне овој, да ви помогне оној. Само на Господ. Таа единствена врска мора да имаме. Ако таа немаме, џабе. И сега уште еден дел од цитатот вели: гревот го уништил нашиот мир. Значи, човекот нема мир денеска поради гревот. Доека не го починиме собственото јас, не можеме да најдеме мир. Сега лича може би малку на Мирче, ако се сеќавате, неговите проповеди. Со никаква човечка сила не можат да се починат силните страсти на срцето. Во тој поглед ние сме исто толку немоќни, како и учениците на разбранетото море. Меѓутоа, оној кој ги смирил брановите на Галилејското езеро, или море, како често пати го викат и море, има зборови на мир за секоја душа. Колку и да е страшна бурата, оние кои ќе му се обратат на Исуса со извик Господе спасине, ќе бидат спасени. Неговата благодат, која ја помирува душата со Бога,
ја смирува бурата на човечките страсти и срцето станува спокојно во неговата љубов. Тој ја смирува бурата и брановите нејзини стивнуваат. Единствената надеж е во Христа. Тоа беше од 35-та глава во Копнеж на вековите. Сега одиме на 40-та глава, која што се бави со вториот случај, а вториот случај ни се наоѓа во 14-та глава Матеј. Ова е после она големо чудо, нахранувањето на 5000 луѓе со 5 јачминови лебови и 2 мали риби, како што вели Елен Вајт, 2 мали риби. И знаете дека народот, пред се учениците тука предначеле, во намерата да го зацарат Исуса. Готови биле, спремни биле. Очекувале Исус да се зацари, да воспостави земско царство. Па таков цар ни треба. Нема да има глад, и да умреш ке те дигне, и да си болен ке те стане, и така натаму, и така натаму. Неверојатна популарност тука имал. Значи го следале, дури, ако се сеќавате таму, кога отишел од другата страна на езерото, па они трчале околу езерото, па стигнале дури пред него. Значи читаме во 14 глава Матеј, од 22 стих. И веднаш ги натера, и сега се случува нешто неочекувано за учениците. Исус сака да се повлече насамо, каде што ќе се моли за своите ученици, да Господ им ги одземе тие желби, светолюбиви желби, честолюбиви желби, желби за власт, некоја земска власт овде. И веднаш ги натера Исус учениците своји да влезат во коработ и да отидат пред него на другата страна, доека да го распушти народот. Потоа и на народот ќе му нареди, значи баш онака со авторитет, вели Елен Вајт, да тие веднаш послушале. Тој останал сам там. Но учениците не го послушале, тие веднаш не тргнале. Туку чекале, очекувале да Исус се врати. Затоа што цело време размислувале на тоа дека ќе го прават цар и готово. И штом го распушти народот, 23 стих, се искачи на гората за да се моли насамо, а кога се свечери беше сам таму. А коработ веќе беше многу стади, значи покасно чекале, почнало се стемнува и решиле да отплуват. Коработ веќе беше многу стади и далеко од брегот, измачуван од брановите, зашто ветрот беше спротивен. А во 4-та ноќна стража дојде при нив, одејќи по морето, значи повторно бура, повторно напори за да се спасат. И вели, кога го видоа како оди по морето, учениците се сплаши и рекоа, тоа е привидение, извикаа од страв. Повторно неверие, а Исус веднаш им приговори и им рече, бидете храбри, јас сум, не бојте се. Што можеме да научиме сега од оваа бура, од оваа ситуација? Рековме дека не отпловиле веднаш, значи не го послушале, не постапиле како што кажал, го оставиле Исуса со незадоволни срца. Од каде тоа нивно незадоволство? Сакале цар да го направат, а Исус им избегал. Незадоволни. Со поголемо нетрпение кон него, повеќе од кога и да е, откако го прифатили за свој Господ. Толку ги разочарал. И сега цело време размислуваат на тоа. И одеднаш ке се најдат во оваа бура неспремни. Значи, како да се спремиме за бурата? Нити да гледаме на себе, нити да гледаме на своите сили, нити да размислуваме на некои своји концепти, на не знам Божието царство, на не знам како ќе одат работите и што ќе биде и како ќе биде. Не. Туку треба да го прифатиме Божиот концепт. Како Господ гледа, така и ние треба да гледаме. Тие се жалеле затоа што не им било дозволено да го прогласат за цар. Се обвинувале себе си што толку лесно ја послушале неговата заповед. Мислеле дека би ја остварили својата цел доколку биле поупорни. Значи, требало да го фатат за гуша и да на сила да го направат цар. И цело време размислуваат на тоа. Неверието земало власт над нивните умови и срца. Често љубието ги заслепило. Зошто неверие? Почнало веќе да се јавува и сомнеш и неверие. Почнале да се прашуваат. Еве, дел од прашањата. Зар секојаш ќе бидат сметани како следбеници на лажен пророк?
Зар Христос никогаш нема да преземе својата власт како цар? Зошто тој, кој има толкава сила, не го покаже својот вистински карактер и не направи нивниот пат да биде многу помалку болен? Значи, помалку болен. Зошто не го спасил Јован Крстител од насилна смрт? И некој прашања. Зошто? Сомнеш. Така размислувале учениците доека не западнале во голема духовна темнина. Дури и се прашувале да не е можеби Исус некој измамник, како што тврделе фарисеите. Зошто? Затоа што ги изневерил нивните очекувања. Еве со што не треба да се бавиме. Затоа што неочекувано ќе не најде бурата и ќе не струши. Учениците тој ден присуствувале на чудесните Христови дела, 5000, односно 20.000, не знаеме од прилика колку. Како моје Свети Николе, 20.000 луѓе накранил со 5 леба и 2 риби. Какво чудо, какви благослови осетиле, затоа што тие биле тие кои што ги делеле лебовите и рибите, цикават. Исус ним им ги давал, па тие ги носеле. Изгледало како небото да се спуштило на земјата. Како да тоа е новата земја, значи каде што тече мед и млеко. Сеќавањето на тој прекрасен величествен ден требало да ги исполни со вера и надеж. Значи требало да се сеќаваат, да се подсетуваат на тоа, на делата Божји, на неговите благослови, а не да гунџаат и да се жалат затоа што ете биле изневерени нивните очекувања. Кога тие од изобилието на своите срца би разговарале заедно во врска со тие нешта, тие не би западнале во искушение. Меѓутоа, нивните мисли биле окупирани со нивното разочарување. И колко е битно како мислиме, кај ни се насочени мислите, зашто разговараме, секојдневно, буквално. Тоа биле благословени вели моменти за учениците, но тие го заборавиле сето тоа. Замислите како може да заборавите такво нешто. Што се случило истиот тој ден, значи сега вечерта, ви сте на морето, а разговарате за сосема трета работа. Ке дојдете на богослужение, да речеме, и ке слушнете една убава, инспиративна, не знам каква се проповед, која што ќе ве допре, после ке отидете дома и кој знае зашо ќе разговарате. Заборавите на се. И благословот бега. Вели, се наоѓале среде разбранети води. Нивните мисли биле вознемирени и неразумни, а Господ им дал нешто друго, што ќе им зададе болка на нивните души и ќе ги обземе нивните мисли. Господ дозволе на ваква бура, за да ги разбие тие нивни мисли, затоа што самите, вели, се биле вознемирени и неразумни. Тоа е неразумно за кое што мислеле. Често пати се наоѓаме ние во такви ситуации. Бог често постапува така со луѓето. Значи, внимавајте, често. Кога тие самите си создаваат бремени и тешкоти. Како учениците. Тогаш ќе ви даде некоја бура, за да го разбие тоа пред вас и да се покаже тој со сета своја сила и да ве повлече, да ви ја врати до вербата. Ако нормално го согледаме тоа, го запазиме. Бог често постапува така со луѓето кога тие сами си создаваат бремени и тешкоти. Не било потребно учениците да создаваат неволи. Опасноста веќе брзо се приближувала. Тие веќе биле во неволја, со тоа што сомнежите и почнале им се раѓаат во мислите. Ете што не треба. Доаѓаат времења тешки, претешки, а ние го губиме времето за глупости. Често пати. И сега, кога се наоѓаат во бурата, повторно истата ситуација како претходно, се мачеле веслајки до 4-та ноќ на стража. Уште малко да се раздани, што се вели. Конечно изморени, тие го прифателе фактот дека нема да преживеат. Слично како првиот случај. Смртта ја гледале пред себе. Повтор пат, не ја научиле лекцијата од првиот пат, веројатно. И тешко се учи, навистина, еве, ние сме самите сведоци за тоа. Вели, во бурата и темнината морето им покажало колку се безпомошни и затоа копнееле по присуството на својот учител. А тогаш се сетиле и почнале да размислуват, си велиле, да беше сега учителот тука. Тогаш се сетиле на учителот.
кога нивните срца се покориле, кога стивнале нивните несвети амбиции, кога понизно молеле за помошта им била пружена. Че треба да стивне сето оно што е телесно, што е световно, сето тоа да се тргне настрана. Викајте на Господа, Господ е тука. Тогаш и полесно ќе го слушнеме неговиот тивок глас. И сега веднаш после тоа го имаме и Петар, нели, случајот со Петар, кога тој ќе го повика Петра, и исто сме зборувале за ова, меѓутоа во контекст на ова исто така многу битни поуки, кои што се надоврзуваат на минатата поука, проповед исто така. Вели, насочувајќи го погледот кон Исуса, Петар чекорил безбедно, се доека гледал на Христа, чекорил безбедно. Таму кај што треба да гледаме, таму кај што ни е единствената надеж. Но кога во самозадоволство се свртел да ги погледне своите другари во чамецот, неговите очи веќе не го гледале Спасителот и ветрот, вели, страшно дувал, високи бранови му го закриле погледот кон Исуса и почнал да тоне. Што е проблемот овде? Самозадоволството. Да се пофали. Вниманието кон себе. И колку тоа наше јас ни прави проблем. За миг Христос бил скриен од неговиот поглед и неговата вера попуштила и почнал да тоне. Внимавајте, ова е многу убава поука. За миг да го отргнеме Христа од нашиот поглед и нашата вера паѓа. За миг. Колку сме ние зависни од Господа. Само така и може да успееме. И нели Исус ке му рече, маловерен, зошто се посомнева? Исто како и на учениците. Зошто сомнеш? Кога го одвоил својот поглед од Исуса, го изгубил тлото под нозете и почнал да тоне помеѓу брановите. Го нема на тврдо тло или како тоа одел он по вода. Тоа е нејасно, тоа е спротивно на сите закони. Затоа и чудо. И вели во наставот на езерото, тој сакал на Петар, значи Господ сакал на Петар, да му ја открие неговата собствена славост, да му покаже дека неговата безбедност е во постојана зависност од божествената сила. Сите ние имаме слабости и тие бури некогаш, тие помали животни бури, служат за да ни ги открият нашите слабости. За да сватиме дека сме ништожни и да побареме помош од Бога. Ни сите бури на искушение, тој ќе може да оди без опасност, само ако целосно ја отфрли самодовербата и ако се надева во Спасителот. Петар бил слаб токму во она во што сметал дека е силен. И се доека не ја увидел својата слабост, не можел да ја разбере својата потреба да се надева во Христа. А ова е битно исто. Кога би ја примил повуката што Исус сакал да му ја даде со овој настан на езерото, тој не би доживел неуспех тогаш кога го стигнала големата проба. Сеќавате, кој ќе се откаже подоста. Ако овде ја научил ова лекција, како и учениците, ако ја научиле во 8 глава Матеј, не могат да ја повторат во 14 глава Матеј. А Господ е трпелив со тие лекции кои што не ги дава. Резултатот од секојдневните проби одлучува дали во големата криза на животот ќе извојувате победа или ќе претрпите пораз. Тоа ви исто, значи како на школа. Или на факултет, не знам, колоквиуми, не знам што, и на крајот испити. Сето тоа се собира, се сумира на некој начин за крајната оценка. Искушението ќе ги совлада оние кои не увидуваат дека постојано зависат од Бога. Ние можеме да одиме без опасност, само ако ја увидиме својата слабост и ако постојано го држиме погледот на Исуса. Повторно, Елен Вајд се задржува на тоа. Да ја увидиме својата слабост, својата ништожност, својата немоќ и да го држиме погледот на Исуса. Нека Господ ни помогне да го држиме погледот на Исуса, да гледаме само на Него. Ако штом го свртиме кон себе, ќе видиме колку сме никакви. Може да се обидуваме ние, да вестламе цела ноќ, да се трудиме, да не на крајот пак ќе паднеме. Немаме ние сила да се спротиставиме на искушенијата.
Или па не дај Боже да го свртиме погледот на другите околу нас. Па тогаш да се правиме колку сме ние добри, како што е денеска коментиравме Јани исто така. Ништо нема добро во нас. Еден Господ е добар и затоа ни е потребна тесна заедница со Него и постојано гледање на Христа. Гледајќи на Него ќе се менуваме од слава во слава и ќе го добиеме оној Божи лик, ќе се поврати неговиот карактер, неговиот лик во нас, што е и крајната негова цел. Нека биде така со секој од нас. Амин.